навлезот во селото, венчал на китена. Осамена во полето, од погледи не губаде. Крај блискиот извор, символ на поколенија, гордо танцува фојата, светлоста, светоста, могилечка, поречка, се македонска. Векови белек, потпис на срцето, печат неизбришан из векови нос. Седело на погледи, тајни, фоја накитена со спомени. Споменарник пишуван из векови, времеплов, чии кревки страници ги отвара издишок на кревок ветер, чиниш ги разголува неизините долни избраздани страни, кои танцовито се лелеат под размрданите крошни. Те лево, те десно, те напред, те назад, по ритамот на жуболивиот извор. И слушни, цело пореќе пропејува, како да е внатрешноста на фојата дом на живи духови, зародиш на љубовни зачетоци. Танцува фојата од мисли, погледи, копнежи разголена, извор на ноти од стари, многовековни песни, радостни, таговни, недоиграни, недопеани, недопрени, спомен од поколенија збрани. Еј, народе македонски, слушни го плачот на фојата за танцот од нашето богато, богато, исконско, минато.